Добар ден, почитувани гледачи. Ова е завршното за оваа работна недела издание на емисијата Очи во очи, а тоа подразбира и слободна тема за сите теми од јавен интерес кои што ги проследивме неделава, можеби не во нашата емисија, но сепак биле главни теми во државата, па и од регионот. Сега е време да поминеме, да дискутираме сето она што не сме успеали или пак да ја продолжиме дискусијата од преходните емисии денеска и да направиме еден заклучок за оваа недела што помина. А иако денеска е петок, еве веќе имаме интересна новост која што сепак се случува во Европа, но е и текако од исклучителен интерес и за Македонија и за нашиот регион. Председателот Стево Пендаровски денеска учествува на 60-та Минхенска безбедностна конференција, што е светски и водечки дебатен форум за прашањата од меѓународната безбедностна политика. Председател Пендаровски ќе учествува на настанот «Дали Западен Балкан е дел од големата слика, мапирање на нова европска безбедностна архитектура?» А зошто и да не сме дел? Сепак, иако сме понеразвиени и посиромашни како дел од Европа, сепак имаме стратешка геопозиција. Па, еве, вашето гледиште за оваа тема, дали е правилно навистина така да се постави знак прашање дали сме дел од големата слика на безбедносната политика на Европа. Но сепак Пендаровски ќе учествува и на настанот «Фокус на Балканот», а неговиот фокус ќе биде европската интеграција и безбедносните состојби во регионот и во евроатланскиот простор. Покрај Пендаровски таму ќе бидат и техничкиот премиер Тала Џафери и министерот за надворешни Бујар Османи. Главните теми на оваа конференција годинава ќе бидат безбедносната и одбранбената политика на Европа, значењето на незиното проширување, тука секако се подразбира и Западен Балкан, но особено внимание ќе се стави на ситуацијата во Украина, како и на Ближниот Исток. Но, доколку сте ги следеле новостите од Европа, се забележале дека во НАТО се повеќе зборуваат за активно зголемување на подготвеноста, како и на одбранбениот сектор, така и во цивилниот сектор. Со други зборови, сакаме мир, но се подготвуваме, односно треба да се подготвиме и за војна ние како население. Славјанка Петровска беше на состанокот на Северноатланскиот совет на НАТО за министри за одбрана, од каде што порача дека Македонија не размислува за враќање на воениот рок во контекст на оваа поширока безбедностна ситуација во Европа и сите предизвици кои што еве веќе две години како траат од почетокот на војната во Украина. Славјанка Петровска изјави дека првенствено немаме зголемена безбедностна закана за да го враќаме служењето на воениот рок. Тоа ќе значи вложување на многу дополнителни финансиски средства и што е уште поважно, тоа ќе значи дека младите од 18 години нема да можат да бидат активни на пазарот на трудот во тој период, ниту пак да го продолжат навреме образовниот процес. Но ние сме во тек со останатите земји членки на НАТО и сме во процес на модернизирање на армијата, со што сме една од 18-те членки, земји членки на НАТО, кои го исполнија критериумот за одвојување на 2% од БДП-то за одбрана. Сметате ли дека Македонија може да си дозволи да одвои 2% од БДП-то и зошто останатите членки не издвојуваат толку? Секако ова е само една од актуелните теми денеска. Како што гледате, имаме слободна тема и отворен простор за други теми кои што ги сметате релевантни за нашиот јавен интерес. Предлагам тука да отвориме нашата денешна слободна и отворена дискусија. Дали го имаме првиот гледач на линија? Ало, добро е. Повелете. Ве слушаме. Поздрав, видите, Бакши. Прво, сакам да објаснам дали постои Рашкија Бирлуна суд. Јас извинам, само одрежи, ако може погласно да ве пуштат, малко имаме... Дали постои и дали има... Поздрав до холандецкиот амбасадор у Холандија, холандецкиот амбасадор тук у Македонија. Дали Рашкија суд постои? Од 2001 дали ги
ще има и жалбите и тужбите до, до граганите, кои предизвикла войната 2001. Защо не се разгледа? С възторг, защо се връщия през Македония, през граганите, през войската, масака. Тук участници са си бия балисти от други. Треба амбасадор, холандийски, това да го, да го потекне и граганите барат да се наразгледували. Проба това. Не може некои човек, кои правят граги на обичи, да тендипирали да ги нема, 12 души. Не може некои на сватба, ма невестата и мом да жени са красиво, да ги нема. Нема некои да ги връзе на динамит, ги връзе и ги унищил. Те ови се шо владеят начин, вас, османи, трети сходо, кмети, груби са калашникови. Първото, как да не ги стои? Ако постои убитри, ги ги разгадам. А с те, шо ги прави Бондаровски, не е един на народа, и шо прави коалиционерие, не е брани, а то коалиционерие нещо, така, е. Благодарим за вашето јавување. Ова беше поврзано, препоставувам, со новоста дека председателот на Демократскиот сојуз Павле Трајанов поднесе иницијатива до Уставниот суд за поништување на толкувањето на член 1 од Законот за амнистија, со кое се запре постапката за 4-те хашки случаи. Добар ден за наредниот гледач. Добар ден, Афродит. Повелете. Вака се е. Да и биде јасно на министерката за одбрана Славијанка Петреска, дека лично јас ќе го уведам да го има војниот рок од 10 месеца во Македонија. Еве, ја поздравувам. Слободно дајте и телефонски број. Ке правам што ке правам. Ке разговарам со видни луѓе и ке уведам таа процедура во Македонија. Еве, тоа нека се. Зошто сметате дека ни треба воен рок задолжителен? Па, треба да се има, затоа што видите сега. Воен рок задолжителен треба да... Таму немате вие потрошне на финансии. Знаете самите што се јаде. Се става вакцина и после ревакцина за тровање, за противтровање. Значи, ќе јадат, како што јадат менија конзерви, паштети и нејзините деци и внуци ќе јадат. Тогаш факултет ќе од прво ќе се асоциират на култура, на да се обезбедат се што треба, како што треба да ве човек да се чува се издоликува, потоа може факултет да иде. Тој како прво нема основите за факултет да иде. Нема достоинство да иде на факултет. Нема основно образование за да иде факултет. А ако и треба да ни пари за да се пуне бучетот од факултетите, а младина некултурна, тоа мало морген. Еве, јас ќе се потурзам и така шпански таа нема да говори. Еве, нека биде сигурна и тај закон лично јас ќе го уведам. Е, сега нека се чудат граѓаните по која основа. Много работи ќе се смеат. А Хашкиот трибунал веќе ги има процедурите кои треба еден по еден да ги свикува. Така, веќе со хеликоптер ќе го земат и ќе го донесат во Холандија. Си има процедура, не, си, да, не мора Павле Трајанов да кажува. За сите си имаме ние мерки. Толку имам да кажам. Бидете ми поздравени. Поздрав и до вас. Сепак, дали со конзерви може да се одржи, да се издржи војниот рок? Сепак, тоа би значало значително финансиско трошење, за кое што еве како и председател Пендаровски вели дека не сме во... дека немаме потреба од тоа. Но доколку зборуваме за војската, односно служење на воен рок како начин за подигнување на културата кај младите, тогаш треба се запрашаме дали тоа е единствениот начин или сепак постојат и други, бидејќи служење на воен рок, односно служење во армијата, има други приоритети и цели, а може би зголемување на некоја лична култура е само една од појавите, но секако не е главната цел. Главната цел е одржување на безбедност во Македонија, која што, како што Славијанка Петровска после состанокот со незините колеги министри за одбрана во НАТО, рече дека сепак немаме потреба. Добар ден за наредниот гледач. Добар ден. Повелете. Вака, јас се сложувам со, со предходниот говорник што збореше и јас исто го тврдам дека војниот рок во Република Македонија за сите машки е морален. По мене, онај кој што не има да го поминат војниот рок не е машко. Истото беше и во бивша Југославија.
Зашто немало пари, Македонија немало пари? Па како може да има платеници, платени војци да плачат, а да нема доброволно или морал? Ве молам. А доколку не имаме реална потреба, зошто тогаш би го ведувале за... Потреба имаме, затоа што тука се стектува сите искуства, култура, запознавање со сите нации, со сите вери, заеднички да ја градиме државата, како одвоени партиски само. Во војска нема кое што сум сите се војници на арама. Е, тоа е таа култура што треба да ја стекнеме, тоа доверба меѓусебно и понатаму така че ќе кориме, а не одвоени партиски. Дајде, не сакам ме потикне, ја го поддржувам и сакам да има воен дроб, па макар и нека ме викнат мене и на 60 години ќе одам, ќе ослужам 6 месеци. То се однесува до една изјава на еден кандидат за председател. Господинот Таравари кажа дека кога може Обама да биде во Америка, се согласувам дека така е. Меѓутим, сакам да ги потсетам сите. А Обама откаде е, што е со црна боја, обоен без разлика, стои тврд до знамето на Република Америка сад. А во другите, кај нас политички партии, заборавено е нашето знаме и нашата химна. И како? Ја не ми е јасно мене ова држава. Сите сакаме да бидеме доминантни, а не го сакаме знамето, не ја сакаме химната и не ја сакаме Република Македонија. Како ќе одиме напред? И како ќе бидеме делот од тема? Благодариме за вашето јавување. Ме веднаш со наредниот гледач, доколку го имаме на линија. Повелете. Дали се во програма? Во програма сте, ве слушаме. Сега вака. Се зборувам ја за образование, земјоделие и економија. Повелете. Значи, сега вака. Ова влада сека кој ќе падне за следните избори, али себе државата да го децентрализира образованието. Од Каварен се јао. Каварен се е најголема индустријска зона има, оле и кое, и ги е најголема метална индустрија. Целото администрација на Технолошко-метеорологски факултет и Земеделски шумарки факултет на Българ во Каварен, а студентски договори не треба со Скопје. Не може за цето образование и индустрија за ЕСТО студијано во Скопје. Така не може ништо повеќе. Да се дисперзират во Каварарци. Иначе Оровки и ЕМ на Фраса и технологски метеорологски факултет од Кетово да дојде во Каварарци и земеделско шумарски факултет. И после да кажам уште нешто, за Чеврен и Галич да се направе, она е Бегарец од Шрајгурски, значи Митковски, Ромарочи и Мија и Двористеко, али во собствените редови. И после она е Бегарец од Шрајгурски, тие пари да му го и зема, што ги пренесе во Мазарска, она е Мијалков, со Мијалков има еден олигар, се вика Чинор Шошев, и автоматски се направи Чеврен Галич. Значи тие Грузки така направи пустошу Македонија, со Скопје 2014, толку можеше од Кипру се направи Чебре. Значи, одно тебе, царот на Рухеловска му откажа Гилбо Шуја за АХВЗ. И Митковски треба да разсути, и сега Митковски треба да размисле кој ќе го стане за председател на Република, оне што е. Благодариме за вашето јавување. Уште една интересна тема е дека внатрепартиската фракција за демократизација и ревитализација на ВМРО ДПМН, представена од Оливер Андонов, поднесе тужба против ВМРО ДПМН. Членовите поддржувачи на оваа фракција велат дека преземаат конкретни законски мерки и активности за заштита на законитоста и интересот на членови на ВМРО ДПМН, како што велат од самоволието на нелегитимниот председател Христијан Мицковски. Па дали на поведок е уште еден раскол во едно од македонските партии, овој пат се работи за ВМРО ДПМН. Добар ден за наредниот гледач. Добар ден. Повелете. Ај вака да ги потсетам гледачите. Од војната 2001 во ХАК им се судеше на двајца македонски бранители Трчуловски и Љубе Бошковски, да ги подсетам. А во ХАК не им се судеше на оние што сечеа, што не правеа од УЧК, од она, кој беа.
него беа вратени тука да им се суди. Значи овие душмани од запад, значи одбива да ги судат во так. А одека после тоа нашите патриоти политичари ги амнестира и тие станаа министри, а бранителите останаа на улица или инвалиди или невработени и нивните семејства не беа обештетени, обезбедени материјално на сите оние загинатите. А овие другиве станаа министри, гледате се, имаме и премиер, е тоа ти е Македонија. Таков циркус нема нигде како светот. Оние што го бранеа уставот во собрание, никого не утепаа, ги направива терористи и ги заглавија у затвор 20 години. Е тоа се нашите патриоти, македонци, кои запусти пари и лични интереси, се спремни да направат најголеми предавства на македонскиот народ. Следната власт, ВМРО, ако сака да освои начин спратеници да не биде уценувана, треба да му обеќе на народот дека ќе го врати името назад, барем за внатрешна потреба Македонија, и закон за потекло на имот и конфискација на све што е украдено да пашиве 30 години. Само на тој начин ќе добие начин спратеници. Примора физички да сте елиминирали некој за да завршите во затвор, доволно е сериозно да ја нарушите јавно, да го нарушите јавниот мир, редок, јавниот мир и јавниот ред, а како што знаеме тоа се случи, не може, не мора да ги ставаме на исто рамниште случувањата, но сепак треба да осудиме било каков физички напад. Добар ден за наредниот гледач. Добар ден. Повелете. Сега да прашам. Треба ли да слушам нова стари, не треба ли на вашата телевизија, но на рабански новинар, и се тоа го префрла белата палата, бела за плата. Зашто не го оди сметка да види само фанак, ети от кој е изграден, а не белата палата си знае от народни пари. Ако, се извинувам, ако може още еднаш да повторите, не ве разбрав. Кој го градиче? Тоа што ги понидаве се другите жители таму и трасите пари да го суплате. Е, друга, сакам да кажам от Сагер ли беше, Сара или беше еден албанец. Вика дека знамето на бензина било, ние почме го носиле знамето, дека треба овене. Господине, тоа знаме Зорево е на друга држава знаме, не е на Македонија. А знамето на бензина е наше знаме. А не се потесло и по притичок на Европската унија ние мораме да го смене знамето, нашето да го смене. Прво нека изпита, нека сасу што ќе треба да се каже. И друго, кој е тој нашиот премиер, му стани веде премиер, што одеше да помоле Курти, како може да државник? Државник да доваѓа тука тајно и да се состанува со нашиот премиер и со Груми и со Ковачинске на Капуска фаната на Руси. Кој е тај Курти што треба да се прекува нашата држава или Рама? Тие немат право туда. А ванките сами треба да изрешуват, а не пусти да на памет и да ти разки възборги. Но съм до Рама некна. Ако го некви на памет готове, я ке се пребръкам. Кори си бити да се бръка си другия държава. Да не си е твоите, шо има да се бръка това, което не му е место. И други работи. Се са они, знаме да го веят. Избудимо Македонија, не знаят да се веят, а вас го знаме. Веят. Села, сутната не може да остане, трябва по неки алмагледовски. Па ка живе, тук иди си има си мапи си държави, иди си само живе си, ако не ти. Јас би ве замолила да разговарате побавно и поразбирливо, бидејќи ова е звук кој оди во етерот, не исто како кога зборувате на телефон. Со цел нели да ве разберам јасно, да ве разбере и јавноста за што конкретно зборувате. Добар ден за наредниот гледач. Добар ден и убав ден. Убав ден и на вас, повелете. Да нешто во светот врие, еве Навални му се сложило и починало, нешто се случува на CNN гледат, нешто глобално се случува, кој знае што е работава. Ќе видиме што ќе се случи во светот, ама и кај нас некако гледаме дека нешто не е, како да кажем, некоја тензија. Почнуват еве овие избори, па е
не се, нема кандидат, па се па после ајде ќе пидам па овона. Знаете ли кои многу овие игри без граници се прават во моментот да човек буквално народот го знува сега. Значи едно се правеше и сега друго. Тетат од една партија од друга отлича не интересувана. Значи народот толку е збунет и едноставно веќе конфузија некоја се ствара кај секој. Сега кај секој со искуството се ќе речем има определени, неќе са кај оно што не е определено, некоја конфузија се случува, што како ќе биде, за кого и каде и дали уопште ќе биде, ќе бидат избориве, како да кажем, дали уопште ќе се случат избори во смисла да има излезеност или други работи. Значи многу нешто, не, многу нешто за мене, бар јас како го гледам и резонирам, дека нешто се случува во глобално. Така да сега ќе овакво. Значи и ова градоначалничкава не знам што да кажам. Значи пари дава, советниците изгласани да плати за цела година, парите нигде кај ги нема. Значи вакво играње со народот, ова е креота да ви кажам и срамота. Значи луѓево како се взимат за себе државата како да им е лична имовина, како отпави она да дава джепилите. Па дајте, има некој над нези што може одека да види каде се парите, како може вака да се играат со луѓето што работат, те луѓе работат, тело Скопје го раскопа, никој ништо не и може, па ја не знам одека как, што каква функција држи оваа господја да не може да ништо да одговара што ја прашуват народот. Благодарам за вашето јавување. Да, денеска светот се шокираше со веста од Русија дека почина под неразјаснети околности уште еден лидер на руската опозиција, што веднаш Столтенберг токму на состанокот на Минхенската безбедносна конференција го искоментира тоа и рече дека западните земји ќе бараат одговор од Русија. Добар ден за наредниот гледач. Добар ден. Повелете. Видите, за ова армијата кај нас, за армијата, за уствари за НАТО, то треба да се одвојат тие 2%. А за нашата армија има ли нешто? Ја не знам, нема ни авиони, имаме, нема ни ништо. Што имаме? Кој нас НАТО ќе не бране? А сигурно они се изплашили Трамп, што рече вика, кој што не е вложува во НАТО, нема да го браниме. И затоа Бабјанка отиде веднаш тама да каже нека 2% ќе дајме ми пре, па добро е. А војска не ми треба ние да служим, што ќе, кој ќе оде таму војска? А таму ако отидат, исто како у затворот, наркомани, кој ќе оде војска? А тие присебните луѓе што се, никој, тој ќе земе школу, ќе учи ово, оно, не му треба, не му војни. Од кого ќе се браниме сега? Ќе не брани НАТО, наци, нема кој да не брани, нема кој да не нападне. Никој од домашните непријатели треба се браниме, луѓе, од домашните непријатели. Иначе за овие председатели сега, што сакам да кажам, се едно до 10 души ќе одат. 10 председатели, па ќе видиме сега од тие, кој ќе биде најдобар. Сакаме да од Ратишан еден се јавува таму полицајачот, многу пати, и прашува некој во аеродром таму купил некоја машина, ова. Па тие такви машини, знам, взимаше овој Пучковски, таа неговата партија, па може он да му се опрате Пучковски, ќе му каже колку вредат тие машини. И само тоа го кажува, ништо друго не знае да каже. Иначе, казвам јас за личните карти, како таму полицајците извадија лични карти, Оливер Спасов ја организир. Ви благодарам за вашето јавување. Македонија има армија со професионални војници, може и доброволно да служите доколку сакате, но еве веќе по изјавите на кандидатот за председател Трамп дека Америка нема да ги брани оние кои што не вложуваат доволно во НАТО, во Европа, во европските престолнини веќе се зборува за градење на собствени одбранбени капацитети во случај или повторно Трамп да се врати на власт, па затоа тука е и Македонија да ја модернизира и собствената армија и да придонесува кон развитокот на НАТО. Добар ден за наредниот гледач. Ало, добар ден. Повелете. Прво техникава таму, овие ваши стручници, дека е направ да не биде озвучена во салата, крештива во
Значи, луѓе во нема да слушаат како треба. Да не должам за тоа. Ова и Джафери и речи го и Пентаровски, кои што се појдени, треба луѓе да им пратат позади ви, кој да шо чистрета таму. Ќе рече, вака, па се не така, ба онака, па не онака и глупоти ќе дорезат назад. Што се десно на Захашки е случај. Замислете тие во набриони хотело што беше. Ги врза чуварите на ступ, еден до друг, и фрлија бомба. Хотелот потиква. Тие 10 души ги снема никдека, органите им ги извадо и не се докажа кај се. И да ги ослободат. Тие со нош им пишува букви на грбот. Тие карпала на заседа ги изгореа. И глумата го судеа и тој чертулот, како се викаше. Која правда та? Ама ја молите, се како завртени против. Целата работа против православието да го нема. Македонија, Србија и Русија да нема во свето. Православие да не постои. Оти тој е најчесниот народ, најмирниот народ. Против него. Цела Европа застана против нас. Против една шака луѓе. Една копа вода сме. Срамотилуци. Како не се срамат? Војни рок треба лиците ради здравје на луѓето, не друго. Ние още запориме со светот здравјето на луѓето. Порано, ако не беше војник, не можеше да сожери, ти кажа, не способен никого нечи. Како така? Овие луѓе во вежбалницима, истото е тоа. Али војна и шврт, ке знае што за државата, ке се бори, ке онади. Благодарам за вашето јавување. Кашките случаеви се сензитивна и доста тешка тема за дискусија. Не може туку така да ја дискутираме без факти, без основи. Единствено што може да кажеме ние како граѓани е дека да очекуваме осуда на злосторствата од минатото, но сепак во нашиот фокус е мирна, безбедна и просперитетна иднина за сите ние кои што живееме на територијата на Република Македонија. Добар ден за наредниот гледач. Добар ден. Повелете. Добар ден, Митија. Благодариме. Од Битова се уламе. Нешто се слуша дека повторно да се врати војни рок за служење на младиве. И се прашувам сами дека сите касарни, се нешто прилепки се во таму, се... Значи, нема, не постојат повеќе. Во Битовскава касарна постојат и јадници станови за нови згради на приватници. Прашање ми е, дали на ново ќе се формираат згради, дали... Како ќе оди та работа, некој има некој план, па после да се каже дали ќе се служи во еден рок или нема да се служи во еден рок. Каде луѓе во ќе бидат стационирани и зашо да се обучуваме, од кој ќе се браниме? Во Прилеп имаше 100 тенкови таму 2001, од тие 120 не палеа, 80% не чинеа, заминаа кус некаде и сега уште пари ќе се фрлаат за нешто што нема потреба од таква работа, да се реши да се изгради нека болница, да се модернизира, да се набават нови апарати, да не чекаат лието за магнет или за тамо компјутер снимање со месеци со сите тие работи. Ова зашто, на кој ќе му служи? Ако одим на Европска унија и НАТО, за кој ќе служиме во еден рок? Нешто несмислена работа. Исто како што беше со спомениците 2014 година. Се дадува пари за мртви статуи. Кој има корист од тоа? Странците ќе гледат. Странците се богат и имат добри плати, добра економија, добро се кина. Шо има? Благодарам за вашето јавување. Војниот рок повторно е актуелна тема поради случувањата во Европа, кои што веќе сите многу добро ги знаеме, но сега за сега Македонија нема капацитети да го врати задолжителниот воен рок, како што и гледачот кажа, тука се работи и за условите во касарните, доколку имаме уште
касарни во некоја пристојна состојба или пак се во некоја руинирана состојба која што треба многу реновирање, тука се и униформите, прехраната за војниците и еден куп други пропратни работи за кои што сега за сега немаме доволно финанси. Добар ден за наредниот гледач. Добар ден, посетите на лазак. Повелете. Поздрав до тебе. Благодарам, поздрав и до вас. Благодарам јас. Видите, направаме на хронологија на настаније во Македонија. Од кога постои, сега од 91-а, ќе отидам 95-та година, за прв пат во Гостивар, гостиварскиот председател, мислам, на градоначалник постави Дане Албанско и беше, му беше одземено, тоа беше социјал-демократски од сојузна власт, полициски сили, беше гостиварските настани и му беше симнато знамето, одземено и беше притворен. Потоа дојдоа Натрешно-македонската револуција 98 година на власт и се случи 2001. Значи доаѓам до 2001 година хронолошки, меѓутоа не знам дали чувствам до крај. Да кажам. 2001 година имаме терористички напад од Косово и од наши терористи, тоа е точно, значи. Меѓународната заедница кажа дека има терористи во Македонија. И нашите требаше, нашите органи, нашите власти, кои беа предводени од Натрешно-македонската револуционарација, партија на власт, требаше да се справат со ни. 2-3 месеци беа терористи, потоа почнаа преговори, више пораше, не може статус по нашите сили долезе и тоа те завршам тука. Значи, први што и се случи рамковен договор, мокри. На 13. август 2001 година, председател од Натрешно-македонска револуционарација, премиер од ВМРО. Значи, двајцата се од ВМРО. И кој го донесе тоа? Се донесе тој Охридски рамковен договор. Во рамка стана 20% кај што има да се зборува албански јазик. Службен јазик да било на прв пат во историјата. Се случи 2008 година. 2008 година се случи во парламентот да прв пат во парламентот да се зборува на албански. Тоа беше ВМРО го донесе тоа. Се случи 2014 година. Хашките случаи, господи, ВМРО ги во парламентот ги ослободија тие. Благодарам за вашето јавување. Уште една ослободителна пресуда за поранешен функционер, овој пат се работи за Силвана Бонева, која што доби ослободителна пресуда, беше обвината дека ја злоупотребила службата, односно поднесувала лажни фискални сметки од патарини, пошто и били исплатени над 10.000 евра, иако имала стан во Скопје и не патувала за да присуствува на седници во собранието. Патните трошоци и до ден денеска се актуелна тема, односно никако да се добие задоволителен степен на транспарентност за тоа колку пратениците добиваат и трошат за тие патни трошоци, дали на вистина им се потребни и зошто не би можеле, например, да патуваат со автобус. Добар ден за наредниот гледач. Добар ден. Повелете. Во Македонија се ни е леле, леле. Ужас од неправилности. Предаслана Македонија, а со тоа и на мајката природа. Леле, леле, од слепоста што ја имаме. Пред се, од малата љубов во нас. Ако имаме, ако ја имаме, таа е само до личното, себичното. Тоа, големата пречка што не му дава место на вредното, да сме во многу неправилности. Едно од нив е урбаниот хаос, кој расте, расте, не се намалува. Е, во невидена ниско сме. За ни малку човечко неаме, та во ти силна дискармонија сме со нашата мајка природата најмила. Ошо се ни дала, а ние не ја любиме. Од грозни себишности ја уништуваме. Ваде болната мисла, важно мене да ми е убо, за се друго не ми е гајле. После мене и потоп нека има. Благодарам.
Благодарам и на вас. Точно е, урбаниот хаос, особено во Скопје, веќе е во невидени размери. Граѓаните секојдневно на социјалните мрежи објавуваат слики од тоа како им е загрозена личната безбедност поради тоа што не се одветни се поставени оградите каде што има градежни објекти, па граѓаните се приморани буквално да чекорат по улиците, булеварите и да се вртат постојано од позади. Не дај Боже некој да не ги удри. Доколку и вие не идете на нешто такво, споделувајте на социјалните мрежи со цел уште повеќе да се крене јавната свест за урбаниот хаос во Скопје. Или каде и да живеете, а гледате дека такво нешто се случува. Ни одиме со краток блок на реклами, останете со нас. Продолжуваме со нашата слободна и отворена дискусија на во рамките на емисијата Очи во очи. Па еве повторно тема од целиот проблем со замена на личните документи, но сега од МВР веќе нели како што знаеме информираа дека ќе препорачаат и административната такса како задолжителен трошок при замена на возачките дозволи повеќе да не падне на товар на граѓаните или во овој период кога тие мора да бидат заменети со новото име. Па како го оценувате овој потек? Дали сметате дека вистина се работи за дискриминација, односно дали е фер за оние кои што веќе плати? Добар ден за наредниот гледач. Добар ден. Поверете. Кога е слободна тема, знаете, сакаме многу нешто да кажеме, да видиме што ќе успееме да кажеме. Дали јас сум во програма? Вие сте во програма, да, секако. Благодарам. Па, на рекламата имаше во Македонија мириса на депресија. Не да мириса, него таа се шири со брзина на светлината. Буквално сите сме веќе депресивни. А сега пред избори, катастрофа. И сега, еден професор, мислам дека и председател на синдикатот на факултет, Ангел Ристов или Ристовски, вака рече, кога Европа ни препорачува да направиме реформи во правосудството, ова го поврзувам со Силивана Бонева. Те разберат гледачите. Значи, ни треба реформи на правосудството, тој вака рече, ни треба реформи на умот. И тоа се кажува. И она со депресијата, и ова со Силвана Бонева. Значи, ни треба многу поголеми реформи, не само во правосудството, прво лично, сами себе, да направиме, а после во сите пори на обшество во Македонија. Се додека тоа не се направи, не може да одиме напред. Од таму и хашките случаеви, така се таму кај што се, од таму ова што се случува со раскол, не убав збор, раздор, можда поарно, во партиите, еве се најавува и во ДПМН. Значи, буквално секој ден некоја ситуација за ние да бидеме депресивни. Со собраќаа во град Скопје, јас сум, да не видам погрешно разбрана, јас ги поддржувам работниците и нивните права, а бабака не се штрајкува преку ноќ. Зашто они на 10-ти уште не кажаа дека ќе штрајкуваат ако после 15-ти не земат плата? А не вака преку ноќ, наеднаш им текна дека се гладни, завчера не беа гладни. Значи, вакви штрајкови, партиски, јас не поддржувам. Благодарам за вашето јавување. Токму така имаме многу теми за дискусија. Во текот на делата може да покриеме само 4, па затоа е денеска слободна тема која што може да дискутираме се што е од јавен интерес. Еве уште една таква тема е дека се уште не стивнуваат реакциите во јавноста откако Министерството за култура го објави буџетот за културата во Македонија во 2024 година. Никој не остана задоволен. Министерката за култура Костадиновска Стојчевска имаше брифинг со медиумите, кој што рече дека, односно апелираше културни работници да не одат против културни работници, но како на друг начин да се подигне дебатата дека културата во Македонија стагнира, односно не е на никаков приоритетна листа за државата. Сметате ли дека културата силно страда во Македонија како резултат на останатите проблеми што ги имаме? Добар ден за наредниот гледач. Па спомнавте култура, јас неколку збора за култура, диме од Скопје. Поверете. Јас како македонец, граѓанин на Македонија, јас се восхитувам на струшките вечери на поезијата, нели?
толку лауреати, толку поети, писатели, гости на слушкет. Тоа е чест и задоволство, нели? Али ме чуди зашто да нема па Охридски некои овие поети, така езерски, некои Охридски поети, како што ли се јавуваат, па све во некои црнила таму. Не разбирате, тоа депресивно, што да ви кажа. Ама нека си читат и нека си пишат и Господ нека им даде здравје. Искрено, многу жалам за Навално, дизидентот, демократ, кој што пазете, он се врати во Русија. Немаше потерница по него, како патриот, да го доживее што го доживеа. Ама знаете што? Путин, кој што никој во неговата кариера нема да дозволи да има против кандидат, како овој нашиот овде што го имаме на ДПМН, и тој нема, или нема против кандидат, не смее да има он против кандидат, кој се бира лидер на партија, па дури паричето му падна. И за тоа не имаше против кандидат. Паричето му падна во бела како радости. Значи, видете, ова е трагедија. Ова ќе повлече големи реперкусии светски на Навално. Тоа бидете сигурни. Е сега, од каква смрт умрел, тоа ќе се докаже. Русите имаат една традиција, бидејќи сте млада. Жртвено јагне ќе беше и маршалот Тито од страна на Сталин. Него благодарение на Ѓорги Димитров Бугаринот, тоа не му дозволи да иде таму и кај јас ќе ги имам. Благодарам за вашето јавување, вештета што немавте доволно време да ја довршите вашата мисла, но како што кажавте, веќе сите западни лидери строго судија случајот со Навални. Се уште се чека некоја официјална реакција од Русија, но каква може таа да биде, знаејќи во какви услови беше држен рускиот опозиционер. Добар ден за наредниот гледач. Дали имаме гледач на линија? Македонија. Да, повелете ве слушам. Културата во наша Македонија за жал години ве стагнира, нема културни настани, многу малку пари се даваат за македонски фестивали, за македонско творештво, нема македонски серии, македонски филмови, наши македонски артисти, таленти, секако нели на македонски јазик коментира, така да речем, на сапонски серии, на туѓи серии, на туѓо творештво. Нема ништо наше творештво. Процентот од буџетот нели за наша македонска култура овие години драстично се намали. Се финансираат преку СДС, УЧК, песни за терористи што убивале наши македонски бранители, а додека македонски патриотски песни се забранети или замразени, многу повеќе се пеат во Егејска Македонија патриотски македонски најнови песни, одошто во Слободна Македонија. Таму тие македонци пеат патриотски песни 30 години, не од вчера. И се поголеми патриоти од нас, дека иако сме привилегирани заради во споредба со нив, оти живееме во Слободна Македонија. Иако и се во робство, како македонци, Егејска, Пиринска Македонија, па и Мала Преспа, многу поголеми се патриоти, многу повеќе пеат македонски песни од нас, многу повеќе песни знаат. Има македонци, и јас има прилика скоро дечиња да ги замолам, 8-годишни македончиња. Ај запејте ми македонска песна, ќе што дали веќе ние не знаеме македонски песни. Само туј ги учиме, така не учат дома, на училиште, телевизија, радио, македонски песни не знаеме. Од тука кај е македонскиот културен идентитет? Се се уништува, се забранува македонско, терор на македонци да чекаат за пасоши. Амбасадорот туј во Рим откажува, ги поништува 1000 пасоши на македонци, вика дека се неважички. Благодарам за вашето јавување. Мислам дека имаме се уште време за уште еден гледач. Добар ден. Добар ден, Раде Василев од Каванец. Повелете, ве слушаме. На прашањето кон албанското малцинство, зошто не ги почитуваат државните символи на Македонија, химната и знамето, ти отсушно одговорија дека никој нив не ги прашал како треба да изгледа тоа македонско знаме и како треба да биде содржината на македонската химна.
Јас би ги посетил дека тие слово дека сепак малцинство во Македонија, како и другите малцинства, Срби, Бошњаци, Турци, така натаму. За како треба да изгледа, знамето може да ги прашат во Албанија. Како треба да е содржината на химната во Албанија. Додека овдека може да ги, мора да ги почитуваме нашите државни обележи. Само да подсетам, оние постарите се сеќаваат много добро. Во бивша Југославија, бевме 6 републики и 2 покрајини. Сите си имавме републики и покрајини своји химни и своји знамења, але кога се работеше за државно ниво, сите си ја почитувавме тробојката, како национално знаме, и сите си ја пеевме националната химна сеќ Словени. Така да и овдека треба да се понашаме сите, како единствена државна република Македонија од сите националности и сите лакво државјанства. Државјанства имаме сите македонска. Треба да почитуваме таа држава. Никој не е против да се ги почитуваат нивните национални обележи на Албанија, на Косово, на Србија, не знам, на Црна Гора, да сите да знаат. Контрапрашање дојде кон мене ве мела, дали би прифатиле Албанија за председател со двете раци. Ја би им препорачала сите албанци да се обединат да го предложат господинот Имер Салмани, еден прекрасен човек. Али, кога тоа ќе го прифатат и оние нашите услови, ове што ги спомнав предходно. Не услови, тоа се државни обележи што мораме сите да ги почитуваме без разлика од која националност припаѓаме. Една времето ми помена, фала многу, друг пат ќе да изкажеме. Благодарам и на вас за јавувањето. Ке подсетим уште еднаш дека малцинствата, иако се малцинства, тие се еднакви и со нас кои што не сме малцинство во нашата држава. Ги разбирам вашите аргументи за задолжително почитување на државните символи, но да не заборавиме дека сите сме еднакви во оваа држава. Благодарам за денешната отворена и слободна дискусија. Ви посакувам пријатен викенд и останете со програмата на телевизија 24. Секој добро.